Инцидент на струшка хирургија. Две лица во раните утрински часови се обиделе да ја обијат заклучената врата од одделението кое се наоѓа на приземниот кат од болницата. Бидејќи не успеале, за да влезат внатре, ги скршиле стаклата од прозорците. Во моментот на хируршкото одделение, каде има многу хоспитализирани пациенти, дежурале еден доктор и четири медицински сестри. Едниот од нив беше повреден, но не почека нити минута да видам за што се работи. Веднаш, без никаква причина, ме нападна, вели дежурниот доктор Илми Речи. Бевме нападнати во хируршката амбуланта од страна на хулигани. Имаше освен вербален конфликт, имаше и физички напад. Ние се снаоѓавме и имаше физички контакт, значи, да не зборувам, јас се борев со него и мораше и да се заштитам. И покрај ваквото недолично однесување и стравот кој го претрпе целиот персонал, ние му ја саниравме повредата, но загрижува тоа што ова не е прв инцидент. Поради тоа се чувствуваме крајно небезбедни, вели доктор Речи. Како да сме боксерска вреќа, со нас се пресметуваат и роднини на пациентите. Луѓето многу често се однесуваат агресивно, а ние мора да бидеме разумни, додава началникот на хирургија доктор Златко Лазарески. Се наоѓаме под притисок, бидејќи ова се случува и на интерното одделение. Доаѓаат, нели, пијани, издрогирани и така натака, и одма се јавува неред и така натака. Сите се агресивни, они мислат дека во моментот и добиваат во моментот помош, не е проблем. Значи, ама веднаш и дома да одите, значи, ќе тропнете, некој треба да ви отвори. Не може одма да се крши врата, случувано не. Значи, да се скрши врата, да се скрши прозор и така. Доаѓаат и они мислат дека вратите во болницата треба да се отворени и така натака. А ние мораме да затвараме затоа што имаме лекови кои што може да влезат да ги крадат. Директорот на болницата вели дека нема физичко обезбедување во целиот комплекс и дека за безбедноста се грижи полицијата. Сепак докторите инсистираат да се ангажираат професионални лица кои ќе се грижат за сигурноста на пациентите и на медицинскиот персонал.